Почитувани, СДСМ и Александар Наумовски во нивната програма ветија изградба на отворен и затворен базен во општина Ѓорче Петров, токму на ова место каде што во моментов се наоѓаме. Зборот е збор, според толкувањата на СДСМ. Помина половина од мандатот на градоначалникот на општина Ѓорче Петров Александар Наумовски, а од ветувањето за изградба на базените нема никаква реализација. Не е отпочната никаква постапка за урбанизација на просторот, не е започнато проектирање на базените, не е познат изворот, ниту пак начинот на финансирање за изградба на овие базени. Не е објавено кога би започнала, ниту пак кога би завршила изградбата на истите. Скоро сигурно е дека овие базени, ветени од страна на Александар Наумовски, нема да се реализираат. Дали е ова уште една голема лага на СДСМ? И дали единствената шанса за овие базени да бидат изградени ќе беше ако беа предвидени на имот во сопственост на семејството Наумовски и само доколку тие би имале некаква лична корист? Ова е едно од низата нереализирани ветувања на Александар Наумовски и СДСМ во Ѓорче Петров, кои што комплетно ги заборавија потребите на младите луѓе во општината. Благодарам.